Оризари треба да ја добие ветената детска градинка како еден од приоритетите на Министерството за труд и социјална политика. Во план е таа да се смести во зградата на поранешната општина Оризари, што сега стои неискористена. Реализацијата на објектот за згрижување и воспитување на најмладите во населбата е дел од владиниот проект за изградба на 14 детски градинки во руралните подрачја во државата. При неодамнешната посета на Кочани, министерот Спасов рече дека на ред се Оризарци да добијат градинка, а тоа го потврди и викендот при неговиот престој во Штипскиот регион. Во населбата Оризари Кочанско во соработка сме со општината и во непосредна комуникација. За градинката во Оризари е наш приоритет и очекувам набрзо исто така да започнеме и со тој објект. Иако министерот Спасов не кажа точно за кој период се планира започнувањето на градежните работи за преадаптација на старата општинска зграда за потребите на детската градинка, сепак останува неговото ветување дека тоа ќе биде во текот на идната година. Со ова, по неодамнешниот почеток со работа на градинките во Чешиново и Виничко Трсино, Оризари ќе биде третата рурална средина во регионот што ќе добие ваква установа. Од општина Кочани претходно потврдија дека се откажуваат од дел од просториите што некогаш се користеа за потребите на службите во локалната самоуправа. Објектот подолго време е напуштен, а дел од неговата внатрешност е руиниран и е претворен во јавен тоалет.